Согласно решение на Министерството за здравство, од утре во наредните денови ќе се врши од страна на тим на специјалисти од пластика, од Карил, од Градска општа болница 8 септември, од Свети Наум Охридски и од токсикологија, ќе се вршат прегледи во Кочанската болница и евалуација повторно, односно реевалуација на сите пациенти кои што се вратени од странство, а не само на кои што се вратени, туку на сите пациенти кои што беа третирани во нашата земја од страна на овие стручни кадри, од страна на специјалистите, за да се утврди состојбата на секој пациент и да се утврди потребата од понатамошна рехабилитација, нега и потреба од помагала за нивно побрзо оздравување. Екстензивноста на повредите кои што беа и кои што се кај овие потешки пациенти и кои што се враќаат меѓу последните, е тоа што се многу длабоки изгореници, со многу длабоки рани и кај нив ќе треба подолг третман и секако и рехабилитациониот период кај тие пациенти ќе биде малку подолг. Со заеднички сили, значи и со, да кажеме, од страна на пациентите трпение и нашите тимови кои што работиме со тие пациенти, кои што ги третираме, мислам дека набрзо ќе можеме да кажеме дека скоро кај сите се затворени раните. Сѐ уште на лекување во странство се 11, а со потреба за лекување во земјата се седум пациенти. Значи, 18 пациенти со сѐ уште незаздравени изгореници, на кои им е потребна и хируршки третмани. Покрај евалуацијата што ќе преземе Министерството за здравство, ќе го поканиме тимот од Израел, кој беше тука на почетокот на трагедијата, да го даде и своето мислење за понатамошната грижа за овие пациенти.